Во интервју за весникот Нјујорк Пост, американскиот председател Доналд Трамп изјави дека никогаш не се разговарало за помилување на неговиот поранешен шеф на изборната кампања Пол Манафорт, кој беше прогласен за виновен за даночни и банкарски измами. Но при тоа додаде, но јас не би го тргнал тоа од масата. Зошто би го тргнал од масата? Пол Манафорт во септември годинава се договори со Роберт Мулер, специјалниот советник која води истрагата за врските на штабот на Трамп со Русија за време на председателските избори, да се изјасни за виновен за дополнителните обвинувања и да соработува во таа истрага за помала казна. 69-годишниот Манафорт е веќе осуден за финансиски малверзации и се соочува со повеќегодишна затворска казна. Но специјалниот советник оваа недела изјави дека Манафорт рутински ги лажел истражителите, со што е поништен претходниот договор. Тоа ги обнови спекулациите дека Манафорт сака да биде помилован од председателот Трамп. Шефот на Сенатската комисија за разузнавање, демократот Марк Ворнер, оцени дека тоа ќе биде бесрамна и неприфатлива злоупотреба на власта. Тој додаде дека помилувањето не е лична алатка што Трамп може да ја користи за да се заштити самиот или да ги заштити неговите пријатели. Нападите на Трамп врз Мулер го крена алармот во Капитол Хил. Републиканскиот сенатор во заминување Џеф Флейк и неговите колеги од Демократската партија Крис Коунс и Кори Букер поднесоа нацрт закон со цел да му се оневозможи на Трамп да ја подкопува истрагата на Мулер. We've already seen the forced resignation of the Attorney General a day after the election. It's clear therefore that something has to be done to protect Mr. Mueller's investigation. Но обидот на Флейк беше блокиран. Лидерот на мнозинството во Сенатот, републиканецот Мич Меконел, оцени дека законот е непотребен, бидејќи, како што изјави, Трамп нема да го отпушти Мулер.